Стабилна е здравствената состојба на 17-тината повредени во сообраќајната несреќа што рано утринава пред 7 часот се случи на регионалниот пат Штип-Радовишка и 8-миот километар. Сите повредени, од кои 16 се припадници на АРМ и шоферот со болнички возила, се транспортирани во Штипската болница. Се уште под стрес како се случи сообраќајката, раскажа шоферот на комбето, земјоделец од Струмичко Добрејци. Тие се движеле во исти правец со автобусот. Ни си одамо по таа лента. И после рам удрил у нас, и дека не се сукомбито. 100 метра? Сукомбито, от тука, до дека удрил. Шо немаше возало, виж кана маш. Лево, десно, лево, десно. Вие сам бевте во комбито? Собратно. По направените прегледи, лекарите констатирале дека сите повредени се надвор од животна опасност. Прегледани се од хирург и од ортопед, и моментално се на изследување, односно на диагностицирање на повредите. Според мислењето на лекарите, тие се со телесни повреди и надвор од животно-загрижувачка состојба. Во дворот на болницата поразговаравме со дел од повредените. Не сакаа да зборуваат пред камера. Се уште под стрес кратко одговорија дека се чувствуваат добро и во целата несреќа имале и голема среќа, бидејќи поминале само со полесни повреди. Автобусот со кој се превезувале војниците се судрил со комбе, се излизгал и завршил во ендекот покрај патот. Станува збор за организиран превоз на релација Струмица-Радовиш-Тип-Петровец. Од Министерството за одбрана информираат дека превозникот има потврда за исполнување на потребните технички услови за превоз на патниците. Увид на местото на настанот е извршен од страна на јавен обвинител и МВР, а на лице место излезе и тим од воената полиција. Ваква слична сообраќајна несреќа на истиот патен правец кај крстосницата за Неготино се случи пред 8 години. Тогаш автобус полн со војници се судри со автомобил. Во несреќата беа повредени над 30 на лица, меѓу кои имаше и цивили.